Нашиот став, мојот личен став, вие го знаете дека тој е резултат на политички прогон од оние фамозни милиарди кои што тогашната опозиција ја обвинуваше тогашната влада, вие не видовте ништо, дека се случи, имаше еден театрален помалку комичен обид со неколку дигалки обезбедени од стотици припадници на Министерството за внатрешни работи да се стави еден инструмент на влезната порта која што е дел од центарот на градот Скопје, кој што се уште до ден денеска не проработел, а од друга страна имате правосилна пресуда за поранешниот председател на ВМРО ДПМН за остварување на нематериална корист. Како е остварил таа нематериална корист? Затоа што во неколку наврати го користел VIP возилото во случајот кое што е дел од процесот ТЕНК. Но истото тоа важи и за поранешната министерка за внатрешни работи, која што исто така знаете дека има пресуда која што се уште не е правосилна, и за третото лице кое што во моментот се наоѓа на ослужување на затворската казна. Така што навистина ВМРО ДПМН е под еден тежок политички прогон од страна на новата спрега, тоа е кацарска суството и СДСМ во Република Македонија, но ВМРО ДПМН ќе го издржи ова. ВМРО ДПМН од ден на ден е се позелно, стотици граѓани ни пристапуваат на дневна основа. ВМРО ДПМН се подготвува за следниот председателски изборен циклус, кој што ќе се одржи оваа пролет. Се разбира, доколку нормално парламентарното мнозинство одлучи, ВМРО ДПМН е секогаш подготвено и на предвремени, но и на редовни парламентарни избори.